Македонскиот олимписки комитет и Наша ТВ со доајенот на спортското новинарство Зоран Михајлов со гордост ви ги представуваат македонските спортски легенди. Ова емисија, почитувани гледачи, е посветена на еден голем боксерски шампион кој екзистираше таму на боксерскиот ринг во 90-тите и почетокот на овој век, некаде до 2003 година. Тој уште од раната младост почна да се занимава со боксот, па стигна до титулите во нашата држава, потоа стигна до титулите во поранешната држава, а исто така се прослави и како професионален боксер. Веројатно претпоставувате станува збор за Тони Насковски, момче кое ни донесе големи радости на боксерскиот ринг, почнувајќи тамо од 94-та, 95-та, па како што реков до крајот на неговата кариера до 2003 година, значи до почетокот на овој век. Интересно е дека во тој период имаше двајца боксери со исто име, ги викавме Тони и Тони, Тони Насковски, кој ќе биде гостин во оваа емисија, и Тони Јаневски, кого ќе го имаме во некоја од следните емисии, а нив тренер им беше Миле Смилевски, порано боксер, потоа тренер кој и покрај многуте тешкоти успеа овие две момчиња да ги донесе до врвот на боксерскиот спорт, би рекол. Инаку, приказката за Тони Насковски е многу интересна и од друг аспект. Тој растеше во домот за деца без родители, па тамо во тоа друштво се истакнуваше уште како малечок, би рекол, со своите физички квалитети и предиспозиции, и некако оние послабите, предпоставувам, секогаш ако има некој конфликт дечина како дечина со некој друг, па трчаа кај Тони, и Тони ги решаваше работите, ја смируваше ситуацијата, и така сите во домот мирно си живееа, растеа и се подготвуваа за продолжување на својот живот. И тие деца сите тргнаа на различни страни, што и нормално, но едно ги соединуваше. Кога ќе боксуваше Тони, сите беа таму и громогласно навиваа, му ја даваа својата подршка, а тој пак им се реваншираше со победите. Тони, тоа е на почетокот. Еве за тебе, добро дојде во емисијата посветена на македонските спортски легенди. Па еве, за твоите детски години кажав таму во домот, ми се чини 11 октомври се викаше, за деца без родители. Ти успеа преку спортот да направиш една кариера, потоа да напредуваш и да си обезбедиш и екзистенција, и сега можеш мирно да се подсетуваш на минатите времења и да се подготвуваш за оно што те очекува во животниот позив во идните години. Па сега, бидејќи за домот кажав, ме интересира што беше она што те привлече во боксот? Кој беше тој решавачки момент да речеш еден ден одам еве во салата, во основното училиште Кочо Рацин, таму подводно, и да тренирам со групата боксери на мојот тренер подоцнешен Миле Смилевски? Па ајде сега за тој почеток. Најпрво да се заблагодарам за поканата, зашто ова исто како да се спремам за натпрва после толку години. Значи, чувството е големо и би кажал следново. Моите почетоци во боксот, случајно животните приказни кај секој човек се различни, така и кај мене, заврши во домот за деца без родители во 11 октомври. Школото го продолжив во основното училиште Кочо Рацин. Како мал, како пргав, што ме интересира сите спортови, буквално се што се играше, сакав да бидам сегде замешан. И така случајно гледав дека има школа за бокс, а ќе пробам, викам и ово не сме вежбале. Пробав, видов, влегов, се заразив и тоа беше храна што ме хранеше
постојано бидејќи се пронедов значи во тој спорт, пред се поради животот што предстоеше значи како тежок за да може да се изборам за подобро утре. Така ја гледав значи таа работа, ситуација каде што самиот си препуштен на себе и самиот одлучуваш да се бориш за да идеш напред. И ти нормално влезе во боксот токму од тие причини за да се издржиш во таа животна борба, би рекол. Почна да тренираш и уште на млади години, на колку години почна да тренираш? На 11 години. На 11, а првите борби, тогаш, веројатно, ко пионерчиња, ко петлиња ги викавме, тогаш имавте така. И на рингот ве качуваше Миле Смилевски да види кој што може и како да ги оддели оние, да ги селектира најталентираните, меѓу кои што беше и ти. Вака сега, во почетокот ние боксиравме како уводни борби во Југословенската лига која боксираше боксерски клуб Скопје, Куманово или боксерскиот клуб Битола. Значи, воведни борби во тие надпревари за да... Додека доаѓа публиката да се загре за она да. главното. После почна во малата сала во автокоманда, во Куманово, значи во Штип. На тој начин полека ја градевме значи нашата да кажеме искуство, трема пред публикат, пред помалку публика и за да може полека да се качуваме према врвот кај што ќе дојде големиот притисок од публиката, кога сме боксирале надвор, значи од Скопје и тука е сосема разлика. И публиката врши големата работа и големиот притисок на самиот спортист. И мораш да амортизираш се. Затоа овие надпревари, значи што сме надпреварувале од низок ранг нагоре, ни донесува значи тој момент да го елиминираме, исто без разлика каде да боксираш да ти биде како во твојата сала. И дали се сеќаваш на првиот, и ова беа на некој начин официјални мечеви, ако воведни борби во пионерска конкуренција, потоа работеше години и веројатно очекуваше момент кога веќе ќе дојдеш во судир на рингот со конкурентите во кадетска и во младинска конкуренција и веќе тие резултати се бележат и остануваат запишани таму некаде во архивите на Боксерската федерација. Кој беше тој твој меч на кој што се сеќаваш од младинските денови, зашто ти беше и младински шампион на поранешната држава? Пред се да кажам, почнавме во клубските сали каде што се одржува реви. Првиот меч мислам дека го имав 87 година, на 12 години. Истиот заврши нормално, миролюбиво, нерешено, да не се налути едниот и другиот. Па после се појави конкуренција, јас го победив, значи, истиот боксер, па другиот боксер имал прогрес, па ајде реванш да се реваншираме и тука се створи некоја ривалитет и мораше да го победам 3 пати за да боксерот се откаже тогаш. Мислам, тоа кажува карактер на човек, дека требаш истрен, да бидеш упорен, за да можеш да ги победуваш другите, мораш да се совладаш прво сами од себе. Ти успеа да се совладаш и стигна до шампионска титула. Ако имаш карактер, ако си упорен, ако си вреден, ако си чесен, ќе успееш. Да, и прашање на време, значи кога ќе успееш. Имаше сите тие елементи и нормално тргна, би рекол, по патот на успехот, по патот на победите и во тие млади години која победа вака ти беше најсладка и на која се сеќаваш покрај овие воведните што ги кажа? Па вака се, најсладка победа, значи и прогресот напред го видов кога станав првак на Југославија. Омладински првак во Панчево, 92 година. Тогаш, значи, осетив дека имаме вредности да идеме нагоре. Тоа беше моментот, бидејќи јас секогаш сум вагал. Идам за да успеам, не идам за да учествувам. Тоа беше моето мото. Да. И затоа тренирав напорно, затоа го слушав мојот тренер, советите дадено благовремено, бидејќи искуството негово поминато, јас сега доаѓам на неговото и кој ќе ти го пренесе тоа така, кој ќе го прифатиш дека е така, и кој ќе го примениш во ринг, бидејќи тој знае ти што можеш да направиш, а ти не знаеш што можеш да направиш, бидејќи
Да, си може бил да те помлад. понесе и борбата, да се залеташ, а тоа во боксот е многу опасно. Мора да признаеме и треба да се слуша советот од тренерот, зашто тој контролира во моментот се на рингот, ги гледа случувањата и многу е битно боксерот, а ти таков беше, фрлаше поглед кон Миле и тој ќе ти даде знак или оди или чекај. Па нормално, тренерот ќе ги открие слабите тактики на противникот. Ние добро се познававме, доста години ми беше тренер. Ќе го завртев поглед на момент кога судија ќе даваше опомена и ќе ми покажеш кој удар треба да се изведе, бидејќи тој ако не си го вежбал на тренинг, не може да го изведеш, или ако знае дека ти е јако оружје, дека можеш со тоа да... И веднаш потоа, за многу брзо работите се менуваа на рингот. Значи, кога сум бил у дефанзива, тоа веќе во длабока офанзива, каде што противниците почесто и завршуваа со нокдаун или паѓање на рингот. И вие сте сведок на тие работи. Добро, сведок сум на тие работи. Затоа се поднасмеав сега и затоа ја знам ситуацијата и каква беше комуникацијата меѓу тебе и тренерот и знам дека беше дисциплиниран и не отстапуваше од она што ќе се договореше, а тоа значи дека имате доверба еден со друг и ти се подкрепуваше токму на таа доверба што ја имаше и чекаше кога беше особено неизвестно или како што знаевме да кажеме густо во мечевите, тогаш применуваше она што ќе ти диктира тренерот. Помошта ја бараш кога гледаш дека немаш излез со противникот. Ако тргне лесно. Што ти не можеш да боксираш механички. Секој си има начин на војување и тоа е борба на ум и сила, кој е повишен, значи ќе победи. Кој е похрабар, кој е поистраен. Кога ќе не идев момент кога нема излез, тогаш се договаравме меѓу рундите. Затоа што немаше време да погледнеш ти што треба. Да, не секогаш. Меѓу рундите не требава да го направиш, бидејќи гледаш дека џабе трошиш енергија. Ќе го направиш ова. И ти веднаш постапуваш со тоа, штом ти успе, ти продолжуваш со истото се додека на другиот тренер не му текне да смени тактиката на својот боксер. Тренерот игра главната улога на боксерот. Тој е во аголот, тој гледа, затоа што тој кога вика ти не слушаш. Публиката вика погласно. Добро, сега ја опишавме како изгледа таа соработка меѓу боксерот и тренерот, сега одиме со оние борби што ти оставиле најголем впечаток во аматерската кариера, бидејќи ти настапи на едно светско првенство во Берлин 1995-та, а следната година настапи на европското првенство во Вејле. Сега за тие моменти пред светското, за светското, потоа за европското и продолжуваме натаму. Не знам што да кажам, значи таков малер ме тераше на овие големи надпреварувања да немав среќа да стигнам значи до некоја до завршницата, бидејќи спортот сите вежбаат, сите се спремаат. Во која категорија тоа беше? Во перолесна категорија, Перолесна. до 57 килограми. Немав таква среќа во Берлин, од премногу желба, значи за да успеам. Добив незгоден удар. Тука заврши борбата. Вие бевте таму, мислам. Покрај рингот, баш од тука коментирав некој удар во ребра долу доби. Во ребра доле. Тоа е моментот кај што нема. Најголема жал, значи мене ќе ми биде 96-та година. 96-та година, значи осоколено тоа што беше 95-та. Тренирав многу повеќе спремајќи се за Европското првенство. Европското првенство, пред да дојде тоа беше во мај, во февруар месец, јануар при крај со февруар, бевме на Куп Странџата. Во тоа време сите репрезентации ги тестираа своите боксери како пред Европско првенство и сите учествуваа. Тоа беше како светско првенство, Тачно како светско првенство, мини светско првенство, каде што секој со секој да види кој каде е како е, бидејќи
веќе за 3 месеци имаше првенство. Јас тогаш, значи, самоуверен во себе. Нема што да изгубиш, мораш да идеш до крај, за да видиш дали можеш да успееш, бидејќи ако не успееш, во иднина да не викаш можев јас. Тоа е тест. Тест. Значи, Значи јас си го постави пред самиот пред себе, еве ти сега шанса да се докажеш на самиот себе си. За противник, украински боксер, младински светски првак. 9-0 го победив. Замисли, младински светски првак, 9-0. 0, не е бот, 0. Украинците изненадени, кој е овој боксер? Кој е овој боксер, да. Во меѓувреме, по завршетокот на мојата борба, другата борба, боксира Шинон Клауде со, мислам дека беше бугарскиот боксер Штилјанов. Леворак црнец, контрагард, налета Бугаров на налет, вие што викате предходно, доби класичен нокаут, го извадија на носилки. Јас во соблекувална, доаѓаат ме убедуваат, Миле, види, ова е многу јак, да не го повреди, да се предаде. Што правиме? Викам, тепаме, нема што правиме. Нормално. Легуваш, како и со секој боксер, со респект, да ги испитаме силите, после ќе земеме стратегија како да се пресметаме за да добиеме борбата. Првата рунда беше тест на испитување. Со французот. Со французинот, со црнецот. Мислам дека кога удираше со страничните удари, како да мава со чекан. Гардот, тап, раката ме боли, многу јак. Заврши првата рунда, 1-0 за него. Втората рунда, веќе нема што да губиме. Значи, нагазиме и борбата заврши 9-5 во моја корист. Изненадени сите, леле, подвиг направи Вашиов, добро. Наредната борба, полуфинале, Арналдо Меса. Кубанец, А црнец. кубанците знаеме на тоа време, па и денеска. Овој го пројде на среќа, нели, овој го пројде на среќа, сега со овој ќе го видиме. Излегувам со него, тој мислам дека беше втор на свет. Кубанецот неколку пати има освојувано панамерикански куп и вторна и прв на Сите што ќе минеа тогаш во кубанската репрезентација освојува медали на големите приредби. Таа борба заврши 4-4. Ама судиите. Дури да се чуди 4-4. Ја гледам касетата и ден денеска, не гледам да имало 4-4. Сме биле подобри. Арнома, балансот на тежината на Тони Насковски во тоа време и овој како светски првак, преовладува судењето, со судиско убедување, дават плюс за да продолжи во наредната борба, за да боксира со Серафим Тодоров, кој што тогаш го победи кубанецот убедливо и стана најдобар боксер на Куп Странџата. Добра, па ти одбоксува супер на таа странџата и веќе сите видоа дека се работи за еден квалитетен боксер. Ти продолжуваш сега и со погледот си кон Вејле. Кон Вејле идеме да станеме европски прваци. И одиме во Вејле, почнува европското првенство. По-спремен во аматери не сум бил. Од кога сум боксирал, значи максимално спремен за европско првенство. Жребка како жребка нормално, кој ќе ти падне не е битно. За противник Скот Харисон. Излегувам на ринг, се гледаме вака, почнавме, гледам око ми го фаќа, значи момент викам ова е готово, само да стабилизирам работата. Само што го поставив гардот горе, примив некој удар од оваа страна, директно капокот, не беше удар, некој удар, туку како со палецот од ракавицата ме уди од озгора. И у моментот ми се затвори окото. А пукање на аркада немаше? Немаше пукање, окото се затвори, целото око. И ја боксирав Зоки 2,5 рунди со едно око. И тука борбата дава, меѓутоа судијата ја прекина бидејќи виде дека окото е затворено, дека не може да продолжи. Следува испитувања, следува сите тие работи, мисле дека ќе се загуби видот, меѓутоа шампионот се врати уште појак, бидејќи
кога сакаш нешто да направиш премногу, тогаш, ете, за жал, се случи таа работа, кај што најголема жал ми е тоаш, мислам дека тогаш можев да дојдам до барем еден медал на Европско првенство. Ама тоа не те поколема понатаму, затоа што ти не ја загуби борбата, затоа што си бил послаб или не си бил подготвен, не се случуваат тие работи. И многу е лошо кога има такви лизнувања на ракавицата, посебно покрај аркадата или носот, и доаѓаат до такви повреди. Не е само со тебе случај, имало икс случај така кога боксерите, па и на профи рингот често пати гледаш со затворени очи ги завршуваат борбите, а таква борба имаше, таква борба беше и последната на Мате Парлов на Марсала во Сицилија против Џонсон. Мате фаворит, меѓутоа овој 2-3 пати го погоди, се затвори окото и не можеше да продолжи. Се прекина борбата и беше поразен и тогаш реши да го напушти рингот и другиот ден очилата за сонце ја криеа повредата. А тоа добар што си на сите. Не, јас Добро, кај тебе не не беше сум случај. криел јас. Да. Тоа што е тоа, нема што да криеш, спортот е таков, можеш да добиеш и повреда. Животот е борба. Ти си научен од мало дете да се бориш и ја продолжуваш борбата. Како? А тогаш дојде, можам да кажам, период на разочарување. Значи, толку многу се одадов и на крај викаш, дали после толку труд исплати да се вратиш назад. Се мислев едно време, дали да продолжам, дали да не продолжам, ама нешто превладува кај мене дека идеме напред, има и други прилики. Тогаш имав 22 години. Рано е да напуштиш. Рано е да напуштиш. До прва треба да боксиш. Газиме напред. Го пребродив тој момент на криза, заедно со мојот тренер, психолошкиот момент на спортистот. И почнавме да идеме напред со други мисли, со други идеи. Последната работа што се случи, беше, мислам дека 97 година во Будимпешта, ако не се лажам, имаше европско или светско првенство, каде што учествува во сите надпревари што се бара, и на крај, не знам кои причини, не ме пријавиле како боксер на првенство и тука завршува мојата кариера аматерска. Разочаран. Тоа беше 97-ма светското првенство во Будимпешта. Будимпешта. Мухамед Алија ми се чини од нашите само учествуваше тогаш. Па да, мислам, не знам Да. дали од финансиски причини, дали не ги пријавивме боксерите. И тука со тренерот се одлучиме дека ние повеќе со аматерскиот бокс завршуваме, бидејќи немаме процес, време да може да фатиме нешто друго, бидејќи годините не газат, спортскиот Врват. часовник очукува, значи нанапред, место наназад, иде нанапред. И решивме да да го пробаме, застанеш, можеш. начин каде што трудот мој, работата, ќе најдем професионалци. 3 рунди ќе појдат, ќе завршат, ама 10 рунди, 12, тука ќе видиме кој сме, што сме, како сме. Нема простор за манипулација. 3 рунди, бев добар, не бев добар, првата нерешено, втората тука негде, третата тука, победил домашниот. Ова е момент кај што не можеш ти да се вадиш дека си бил послаб или дека те оштетиле судиите, бидејќи ти со противникот ја решуваш директно внатре. Кој е посмирен физички, психички, кој има упорност пове, односно да бидеш фанатик за да извојуваш победа. Војна на умот и силата. И ти одиш во профи бокс. Одиме во профи бокс. Миле имаше добри контакти с Милевски тогаш со наши пријатели од Германија. Дојде, значи, менаџер, посредник, да видиме, вика, да пробаме, вика, прво да го изнесеме надвор, да видиме во некои мечеви. И првиот меч ми го направија во
Мексико Сити, односно во Морено, градот, каде што и ден денеска се случува такви надпревари, тоа за мене било баук, од казино влегуваш во гала сала со вип личности, Така е, со ринг и тука значи се боксират. Условот беше колку ќе издржи рунди, толку да му платиме. Нели, бидејќи другиот боксер бил подобар, домашен боксер, а ти доаѓаш како уставно Ко спаринг као партнер. спаринг партнер, Девек на тој да бокс. извојува победа и ти да идеш напред. Меѓутоа таа борба тргна домашниот боксер нели налет, меѓутоа јас добро изблокирав тие работи, ги замортизиравме. Првите две рунди беше убедливо подобар, меѓутоа како наказуваше втора, трета, четврта, за да петата рунда веќе мечот се прекине, ама во моја корист. Изгуби со нокаут. И тука веќе ние се осоколивме дека можеме да идеме бидејќи излагаме. Ама премијата ти беше помала затоа што Па премијата, пета рунда за мене, значи премијата, ама ти требаше да ја продолжиш борбата кога виде и нас не ама беше, не можеше да чекаш. Не беше битна премијата, Не. нас не беше Така битно кажам. за да се избориме надвор, за да видиме кај сме. Дома сме сите најдобри, а надвор не оштетија судиите. Затоа идеме надвор, за да видиме дали можеме таму, па ќе се вратиме дома. И ти со нокаут првиот меч. Со нокаут, првиот меч. Домаќини Севте, домакините, кој е овој? Ама тоа овој е. боксер имал позадина, значи почнал од нула, се градел, учествувал таму, победувал боксери и доаѓаш таму, мислат ова е мезе. Ама, за жал, Така беше првата. Така Потоа беше како првата. продолжи профи кариерата. после втората борба, сега не можам да ми текне Не, вако добро редослед, мислам. значи редослед не може да ми текне. На Знам борбите. дека имаше серија, значи на мечеви тогаш, на секој 6 месеци организиравме, значи борби или на 4, тука ги организиравме. Скопје мислам дека организиравме значи Скопје организиравме тука некој мечеви, мислам дека беше французин Стефан Барто. После беше Пабло Фернандес од Шпанија, па во Велес, да видиме каде сме ние со сетата работа. Беше предизвик да го предизвикаш актуелниот трократен светски, трократен европски и вторна Олимпијада 96 година Серафим Тодоров. Врв на боксот, значи во соседната земја и во мојата категорија, значи најдобар боксер. Таков може да успех да сонува било кој боксер. Па еве, титулите говорат. Титулите говорат. Договоривме борба во 10 рунди. Ние инсистиравме да биде во 12. Кој е поспремен, нели, да имаме време да се овладаме, бидејќи добар боксер, тој беше мајстор за 3 рунди. Ама за повеќе рунди, Да, ама дали ние е го качувавме маратонец? темпото, за да може да... И тие се согласија тогаш да биде борбата во 10 рунди, кај што борбата заврши во 10 рунди. Победив на тој меч заслужено, бидејќи кога боксерот ти честита, победата е заслужена. Самиот боксер кој ќе ти подаде рака и ќе ти каже браво, значи осети дека изгубил. Да, ако формално ти Ако честите формално, и да, се сврти да. и оди. Разочарување. Да. Тој плачеше усоблекувална, јас се радував. А публиката урнебес. Публиката урнебес. И тоа беше уште една мотивација за да идеме напред, значи да гураме, да освојуваме. После тоа, таа борба, имав уште една борба. Пред таа борба за Серафим кажи предходно со кој боксувал. Мејведер. Предходно, значи Мислам имаше дека статија. предходно беше таа негова борба со подоцнешниот Најдобри, најплатениот спортист на светот. Да. Најплатениот е боксерот, професионалниот боксер Флојд Мејведер. Флојд Мејведер, Тогаш немаше килажа за овие категории, ама точно, одеше нагоре со кариера. Флојд Мејведер има изгубено во полуфиналето во Атланта од Серафим Тодоров и е последниот боксер што го победи Мејведер. Меѓутоа, Серафим Тодоров, односно Тони Насковски
е последниот човек што му го нанесол поразот и со тоа завршува неговата кариера. Тука е тежината на големината, значи на врвните спортисти. Тој го победува него, при залезот во професионалци, значи губи од мене и доаѓа разочарување и затоа тој плачеше, бидејќи осети дека повеќе не може да се носи, дека годините го газат, беше подобар. Да го напушти ритмот. Тачно. И тука веќе викаме, нема сега што да не спречи. Следна цел европска титула. Следна цел Или балканска. Што Следна беше цел прво? имаше балканска титула. Тони Насковски, Македонија. Балканската титула таа се одржи во спортска сала во Софија. Банада мислам дека беше. Каде што домакинот беше балкански prvак Иво Голаков. Меч во 10 рунди. Таа борба беше потешка борба, бидејќи домашните боксери се секогаш се подспремни и имаат поддршка од публиката, имаат поддршка од судиите. Значи, судијата на момент на напад, јас кога ќе нападам, тој ме стопира, него на напад продолжува и прљави удари сите тие работи. Значи, боксот е чесен, ама и прљав спорт. Ја бев чесен и успев. Во колку рунди беше планирано? Во 10 рунди. Да. Таа борба заврши на поени. И морам да кажам, значи, ова јас како спортист, мене ми е драго што после третата, четвртата рунда веќе почна неговата публика да молчи. А на почетокот? На почеток неговата, меѓутоа после почна да молчи и кога заврши борбата кој ме прогласија, значи едногласен аплауз од домашната публика. Тоа е знак, значи, за демонстрација на моќ, дека си бил надмоќен од него, признаваат. Значи тука бугарската публика го познава боксот, мора да кажеме, затоа што бугарите во текот на овие години што помина, има многу добри боксери, шампиони, еве како што го споменавме Серафим Тодоров. Значи тие доби таа борба и стана балкански професионален првак и токму овдека е тој колан што го доби Балканик Боксинг Унион од Балканската боксерска унија, шампион. Еве ќе го видат и вака гледачите овој појас. Борбата секогаш во боксот, во профи боксот е да се освои некој од овие појаси. Традиционално тие се доделуваат нормално на шампионите. Ти стана балкански првак, доби аплаузи од публиката, веројатно и честитка од противникот, затоа што во честа борба беше подобар и го совлада. И таа балканска титула што значеше за тебе? идеме нагоре. До каде? До кај можеме, све што може да освоиме, бидејќи победував, значи, доста квалитетни боксери, шампиони светски што биле, значи, Серафим Тодоров, Коба Гогаладзе, можам да кажам дека и победи со Арналдо Меса. Од бугарите Димитар Шилјанов, и тој беше исто по подоследната генерација, значи светски prvак беше, да. И многу други што повеќе мене ќе ме памтат него јас нив, меѓутоа јас кажам овие, мене подстрекот ми бил да победам шампиони. За еден ден јас да бидам шампион. И таа мисла ме водела, значи да бидам прв. Значи посебни мотиви си имал кога одиш со имаш желба, имаш шампионите. публика, имаш ова. Сега да се види кој е кој. По освојување на титулата, балкански, значи шампион, нормално, меѓу колеги, меѓу пријатели, меѓу нас вака што живе, стануваш омилен веќе лик. Ајде шампионе, идеме следна борба. Значи ти дават мотив. Идеме. А за децата од дома ич да не зборувам. Да не правиме мува веднаш за тоа. Тоа брат секојаш ќе остане брат. Тамо кој ќе се собере. Да. Тоа е нешто што не, значи, изближуваше и на секој спортист што му дава мотивација за да оди погоре, бидејќи имаш поддршка од
околината кај што живееш, од публиката, од, да кажеме, диаспората, низ цела Македонија и ден денеска, по завршување на мојата кариера од 16 години, ликот не го знаат, бидејќи се изменил, ама презимето Тони Насковски, аз сум слушнал. Еве го Тони Насковски. Да, тачно, има, значи, такви работи и мене ми е мило што, значи, останало така, што сум оставил белег. Потоа Зоки следува други мечеви, за да може да атакуваме на понапредни титули. Баравме на Европската, во тоа време тој беше италијанецот Стефано Зов. Меѓутоа таму има ранкинг на бодирање, кај што треба да дојдеш до една класификација за да влезеш, за да боксираш. Таа ситуација ја тргнавме и најдовме на друга, каде што имаше упразната титула, значи без шампион, во светската боксерска мрежа, во мојата категорија. И решивме да ја прифатиме таа борба, значи да освоиме една од светските титули, бидејќи беше упразната. За противник беше првиот предизвикувач, што бил на листа, а после него втор, како бидејќи ранкингот се качува со победи. Штом го качуваш скорот на победи, одиш кон врвот, да. Тука со него значи настана борба. И нешто ако се упразни се знае кој доаѓа следник, кој се двајца за таа системот на првување оди така. И тогаш дојде, значи, борбата со чехот Јаромир Радан, кој што се одржа во 2002 година во СРЦ Кале. Насковски Македонија, Адам Чечка, борба за упразнетата интерконтинентална титула според верзијата на World Boxing Network. Тоа е, ако се сеќавате, она верзија што ги прави ранглистите во сите категории и што е најприсутна во боксерскиот магазин, што имате можност повремено да го следите на програмата на македонската телевизија. Нема порази Тони, откако почна да победува со Бариентес од Мексико против трикратниот светски првак за аматери Серафим Тодоров од Бугарија, кого го декласира во Велес. Наниже уште неколку боксери, продолжи со серијата преку Трнар од Соединетите Американски држави, потоа Барто Белгија, па Соголаков минатата година во Бугарија, на рингот во Бугарија ја освои титулата балкански првак. А ова е Коланот што ќе го освои интерконтиненталниот првак по овој меч. Потоа дојде мечот со Пабло Фернандес во универзалната сала, потоа во истата сала годинава со Халкидис од Грција, победа во петтата рунда, и во битола со Коба Гоголадзе. Тони Насковски, инаку најверните своји навивачи ги има во населбата Илинден, откаде што доаѓа и тој. Инаку има голем број приврзаници во целата држава, не само од таму, со својата храброст, со своите борби, тоа импресивно и секој љубител на боксот едноставно се воодушевува од него. Големи негови навивачи, секој се навеселите. Иска, па на некој начин е и нивни идол, мислам на децата од домот за без родители. Ги посетува таму и кажува за боксот, демонстрира нешто и тие едноставно се влюбени во него. Петта рунда. И погледнете, нема, не знам дали ќе има Адам Филип. Каков удар, ова е нешто страотно, ретко сум го видел ова. Повеќе од 35 години сум покрај рингот, но ваков далек ретко се гледа. Во првата секунда во нокдаун беше Адам зашеметен. Едноставно не знаеше што го снајди, дали има сили сега да продолжи чехот, различен е. Каков налет на Тони. Имаше слична ситуација и во осмата рунда од мечот со Фернандес од Шпанија, но нешто подоцна. Сега речи си во првата секунда. Крвта непрекинато тече од носот на Адам. Почеток на шестата рунда. Мечот, подсетувам, треба да трае 12, прашање дали ќе трае толку.
според она што го манифестираат двајцата актери на рингот, може претходно да дојде крајот, шансите се на страната на нашиот Тони Насков. Иницијативата постојано и контролата постојано на страната на нашиот боксер. Сачо Андрејковски смета дека нема нокдаун, му дава шанса да се одмори на Чехов. Шестата рунда завршува, контрола максимална на нашиот боксер. Тој и натаму концентриран, не се разбавлува, сака Теста има шанса за тоа и сега ја предава борбата. Јаромир Адам ја предава борбата. Даде знак Роман Покорни, оти не може да продолжи и по шестата рунда, тоа се третира како технички нокаут. По шестата рунда Јаромир Адам ја предава борбата. Тони Насковски, интерконтинентален првак во верзијата на World Boxing Network. Мојата стратегија беше секогаш во почетокот внимателен, значи со противникот, да не ми изненади некој непредвиден удар. Се повлекувам, но не значи дека се плашам. Анализираме со тренерот меѓу рундите слабостите, кај може да се нападне што, и веќе втората рунда постепено почнуваме во напад, одбрана, се до четвртата рунда, каде што веќе моравме да атакуваме. Стратегија, значи прави стратегија. Олабаваш, полека и прави стратегија. Кога ќе почне гонгот, кога ќе удри гонгот, веќе бокс. Значи починат правилата за борба. А боксерите кога ќе удри гонг, тој сака да се олаба и масле, мисли дека ќе врти и тогаш ја су цел налет, прав десни директ во брада и на газ. Тоа беше моментот кај што те подсетам, затоа патос, да. И тогаш го освои овој колан, еве го, ово е потежок нешто од балканскиот. Па тежината кажува, задржав ова. Ама некако успеа тогашниот министер за внатрешни работи кој дојде на тој меч, сакаше да присуствува, зборувам за Љубе Бошковски, и многу се зборуваше за тој меч и не само тој, имаше и други личности, меѓутоа тој се качи на рингот и дури интервју направивме после мечот во таа веселба. Народов аплаудира, децава тие од домот се радуваат, тони, чувствата, емоциите. Да ги пренесеме оригинално, во тој момент имаш измешани чувства, на радост, на жал од што си успел, значи ти течат солзи, радостници, дека си го достигнал тоа што си сакал. Тогаш ме прегрна мојот тренер, немаш потреба од ова, вика, ние направиме што треба, за да може да се соземеме, за да дадеме интервју. Нема зборови што можеш да го опишеш, само човек треба да го доживее чувството, значи, на успех. Едноставно си задоволен од тоа што си вложувал години, значи работа, што си сакал да бидеш прв и што си успел. Дете од 10 години, кое живееше во дом, односно имаше и повеќе деца од дом што доаѓа да тренираат, ама јас го издвоив Тони Насковски како потенцијален кандидат за шампион. Иако без услови, без прави, без ринг, како сите други клубови што има, ние немаме ништо од тоа, но сепак настапот негов беше добар. Беше 5 пати првак републички, беше југословенски првак, освои златен медал во Панчево. На ревијата во Странџат, која беше од најјаките ревии во светот, каде што учествува
цела кубанска репрезентација, руска репрезентација, америчка. Тоа е, таму постигна доста добар успех, победувајќи го светскиот омладински првак Русин. Потоа го победи Шинон, французот, кој беше втор во Европа. Исто Штилјанов, бугаринот, исто вице шампион на Европа. Боксираше со Меса, прв на ранг листа во светот, 4-4 напоени во Куп Странџат и као светски првак му дадоа победа на кубанецот во финалето. Бидејќи секогаш имаше успех и се одлучивме да пробаме и во професионалните води. Тони ги победи скоро така сите познати светски шампиони, слободно може да кажам, бидејќи еден од нив е најтрофејниот боксер Серафим Тодоров, кој беше три пати европски првак, 3 пати светски и втор во Аталанта на Олимпијада. Тони Насковски во 12 рунди го победи Серафим Тодоров. Потоа следуваа некои повреди кои што сум ги носел од минатото. И така малку почна да ми се укочува прогресот за напредок. За жал спортот е, пак ќе кажам, времена работа, со убави моменти, и тоа екзистенцијата понатаму човек мора да обезбедува и на друг начин. Нормално, во спортот воопшто, не само во боксот, треба да се искористи тој момент кога одиш и си во врвна форма, ја одржуваш што подолго, имаш противници, победуваш и стигнуваш до таму каде што посакуваш. Еве ти стигна до 2 титули, балканската и европската. Имаше титули на првенствата на Македонија 5 во сениорска конкуренција, па младински шампион на поранешната држава на Југославија во 92-та година, така што имаше добри резултати и добри постигнувања и многу ми нажалеа што еве тие не ги знаеа твоите проблеми, жалеа што го напушти боксот затоа што сметаа дека се уште можеш да постигнуваш добри резултати. Ти имаше 12 профи борби, немаше пораз, 12 победи, нокаути колку имаше? Можеш да се сетиш во тие борби? Па не може да се сетам, али Јаромир Радам 1, Пауло Фернандес 2, Малдонадо 3, Халкидис 4. 4 борби ми към 12. Па доста се во 12 борби. 12 борби, 4 со... Значи 1/3 нокаут, од мечевите ги доби со нокаут. Точно. И во тие моменти, кога размислуваше да го напуштиш боксот, каква беше, мислам, она ситуација психолошка со тебе, затоа што кај спортистите тоа е момент на кој тешко се одлучуваат и мислат дека можат. А со многумина што сум разговарал, би кажале дека кога ќе почувствуваш дека навистина доаѓаат младите, дека те мачат повреди, и ако можеш да продолжиш, херојството е во тој момент да кажеш стоп. Ти? Вака се, значи, најдобро е во овие спортови, конкретно, нели, си се дигнал во височината, на слава, на не знам уште што, и доколку се случи да изгубиш, ќе ти го зборат мечот кога си изгубил. Да, на претходното како да се брише да, све. Како да се брише. Седнаме со мојот тренер и викам вака, јас имам, значи, повреди, кои што не биле од боксот, кои што сум текнал со работа и со други спортови, немам желба повеќе да тренирам, не можам да вежбам, значи имам проблеми, ми се грчи мускулатурата, конкретно со кичмата, значи имав проблем. И тогаш осетив дека подобро да се повлечеме, него ли да учествуваме и да го доживееме овој срам, бидејќи ќе изгубиш.
не можеш да се спремиш доволно. Секогаш противниците против шампионот треба да тренират повеќе да го победат. За да дочуваш славата, да дочуваш името, се повлекуваш Како шампион. Не поразен. Појасите се тука, не се земени. Во моја собственост. Да. Тоа е големината. И тие остана, значи не им даде шанса на тие подоца да атакуваат на тебе, не знаејќи дека ти имаш повреди, например, и ќе се случи да загубиш и, како што рече, народов навивачите ќе е готово, она беше случајно. А вака се повлекуваш како шампион, па сега тие што доаѓаат после тебе, нека стигнат до таму кај што си стигнал ти. Спортот е процес кој што не треба никој да се лути. Секоја генерација си носи пат или напредок. Во ова време бил до 2003 година Тони Насковски, во професионалци, од сега нааму ќе одат други. Секој успех што ќе го направат, јас ќе им аплаудирам. Бидејќи спортот останува, значи, на помладите генерации. Ние може да се сеќаваме вака, со спомени, и вчера синока мислев дека се спремам за меч. Значи, ти таква за ситуација, интервју јас со се спремам Зоки. за интервју, бидејќи дисциплината што сум ја водел во спортот, тоа те носи понатаму животот. Добро е така што размислуваш и добро е сите така да размислуваат, зашто тоа покажува и за карактерот на човекот каков е, значи дисциплиниран, цврст и настојчив. Ти беше токму таков, сега малку за животот после боксот. За семејството, Најтешката работа, работата. најтешката работа е еден спортист, значи кој ќе се повлече тотално од спортот, конкретно од боксот. Доживуваш некоја емоционална празност во себе и тоа е период кој што верувам секој добар спортист, збориме спортист, професионалец кој што достигна резултат, ќе доживее момент каде што секојаш ќе му фали, значи да учествува, па едно време вика, па да се вратам, абе не можам, па да се вратам, значи се колеба сам со себе што да направиш, а знаеш дека не можеш. И тоа е период кој што го пребродив, значи со тек на време. Што да правам? Викам, ќе отворам некој боксерски клуб, имам занимација тука, ќе може ќе излезе некој дете, ќе му и така го најдов начин за да можеш да најдеш утеха од тоа, пак да бидеш тука. Тука да си. Затоа што тоа е зараза, од тоа нема бегање. Ако избегаш денеска, после 2 дена ќе се вратиш. Тоа е појако од тебе и ќе излезе некој дете како ја што сум, значи излегол кај мојот тренер Смилевски, и кај мене ќе излезе некој и ќе те влече цело време да го гураш, бидејќи за него. Да работиш, да. Значи ти работи за него без материјална добра. Значи јас сум, може да кажам за мене, 4 години тренираме деца без материјална добра. На добра волја на шампионот, што можам, ќе ви пренесам. И тоа е големината на човекот. А денес спортовите, за жал, стана комерцијална работа, каде што материјалното надвладува над она да кажеш дека може да го биде или не може да го биде. Што велиш, Кога ќе се работи, емоционалното го нема, она... Ја мислам треба да и бидеш љубовта, објективен. Ние сме ентузијазмот. биле тренери, значи боксери, тренери, еве. Ќе дојде некој дете и вика, сака моето дете да го направи шампион. Јас го гледам на тренинг, нема основа. Нема моторички движења, значи немаш зашто да се фати за да оди напред. Му викаш, да не те разочарам, твоево дете не може да биде во врвот, може да биде просек. Дали се љутиш или не, тоа е моето мислење. Ако сакаш да тренираш, тренирај. Времето ќе покаже дали јас сум бил право или ти си бил право. И добро е навреме и родителот да знае да не се занесува така. И тој да си планира докаде и што и доколку сака да остане неговиот син, нека продолжи, меѓутоа прашање докаде ќе стигне ова што кажуваш. Ти, семејството на Тони Насковски? Па, јас сум среќно оженет човек. Со мојата сопруга Валерија имам 3 прекрасни дечиња, Тино,
имам близначиња Илина и Леон. И тие ми се нешто што ми дават мотив за понатаму, значи, во животот, за пострек, за борба во секоја работа. Фамилијата е таа што ни дава мотив за да може да работиме, да се движиме. И тука ја наоѓам, значи, таа моја спортска утеха. Со работата немаш проблеми, ти Со работата ги извршуваш значи, сите задачи и така. Подолго време сум работен во Министерство за внатрешни работи. Од таму екзистирам, бидејќи спортот, пак кажав, е времена мерка, бидејќи од нешто мора континуитет, значи да се живее, да имаме примања, за да дочекаме и ние, ако не спортска пензија, старосна пензија. Значи ти си во оние специјални единици на Министерството и таму си ја обавуваш дисциплинирано својата работа и предпоставувам дека и таму си обилен меѓу своите колеги. Па тоа е нормално, бидејќи ја кога сум боксирал у тоа време бев припадник на специјалната единица Тигар, каде што сите колеги, ова боксерот, ова шампионот наш боксира, колегата наш, сите од било каде, значи доаѓале, без разлика дали од единицата или други колеги, на боксерски мечеви, нели? Колега ни е наш, идеме сите и навиваме да победиме. Убави моменти се тие, убави моменти, останало другорувањето, значи со истите, дружењето. Значи во животот тоа ти останува другарување, од време на време со Миле Смилевски консултација за некој младо боксерче таму да тргне по патеките на шампионите, го има ли тоа? Имаме, ние релативно сме помлади тренери од него, се уште купуваме и ќе купуваме, бидејќи минатиот стаж како боксер и како тренер е малку разлика, значи поголема. Се користи искуството на тие мора да го користиш, волци, би рекол. Треба да бидеш чесен, да му подадеш рака, бидејќи тебе те нападу шампион, и ти кога бараш некој дете, значи ќе дојдеш да видиш, мислиш дека нешто фали за да ти даде насоки, што треба да работи за да се коригира. Тоа е многу битно, значи осет да види за прогрес. Добро е, Тони. Било ми еве што разговарав со тебе, што ги кажа овие работи многу интересни и убаво ги опиша за да разберат и младите спортисти кога доаѓаат, што ги очекува, посебно младите боксерчиња би рекол, зашто има љубов за овој спорт, боксот никогаш не замрел кај нас, може би имал кризи и падови, но имал и подем, па така верувам дека сеќавајќи се на тебе и другите шампиони, помладите ќе посакуваат утре да ги постигнат тие резултати. На крајот да кажам за нашите гледачи дека тоа беше Тони Насковски, нашата боксерска легенда, човек кој зад себе забележа на вистина добри резултати, изгради една убава кариера и како што кажавме во текот на емисијата, стигна и до 2 професионални титули, балкански и европски првак.